по 9 часот. Во студиото се дружиме со председателот на Комисијата за заразни болести, професор доктор Александар Петличковски, адвокатот Јанаки Митровски и пејачката Кристина Димитри. Останете со нас до 11 часот. Така ве поканувам јас да останете со нас до 11 часот, бидејќи дојде тој дел од денот кога ќе ги представиме нашите гости, но за жал ќе бидат двајца. Ќе поздравиме Кристина во овој момент, која што утре ми кажа дека има здравствен проблем и за жал не може да биде денеска дел од оваа екипа, но ја очекуваме во некој од наредните изданија. Веднаш до мене адвокатот Јанаки Митровски. Добро утро, благодарам на прифатена покана. Добро утро, добро ве најдов, благодарам на поканата. Веднаш до вас професор доктор Александар Петличковски. Добро утро и за вас, благодарам на прифатената покана. Добро утро и благодарам на поканата исто. Да, со нас ќе биде Александра, да не те најавувам, на барање на гледачите. Така, добро утро и од мене, до гледачите и до нашите гости. Доктор Петличковска, и вам ќе ви се заблагодарам, бидејќи долго време се договаравме за да бидете дел од утринската и да ве представиме на еден различен начин од она секој дневија која што ве познаваме. И морам да споделам дека последно кога бевме во контакт, ни споделивте дека заболевте од COVID. Да. Што ни се случува со ковидот од денешна дистанца, иако некако како да го оставивме во историјата? Па тоа е планот, да го оставиме во историјата и да се однесуваме како со сите лесни болести кои се меѓу нас. Не можеме да го искоренеме, но мислам дека не представува проблем сериозен во овој момент и веројатно така и ќе остане. Иако сте генетичар по вокација, во ковидот како председателите на Комисијата за заразни болести бевте навистина гласен и бевте меѓу првите кои се вакцинира. Каква ни е состојбата денес? Со вакцинации или со... И со вакцинацијата, и со се оно што ни се случува, како да не обрнуваме внимание. Па да, веројатно можеше да биде многу подобро, бидејќи вакцините не ги дочекавме така како што очекувавме дека треба да се дочекаат. Имаше многу скепса, имаше многу сомнежи во вакцините од оваа гледна точка. Еве, по 3 години и по милиони, милиони луѓе, односно милиарди дози на вакцини искористени, мислам дека е повеќе од јасно, оти вакцините беа светла точка во COVID пандемијата и технолошки, како успеа за толку кратко време, толку ефикасен продукт да обезбедат, и организацијски како цел свет се здружи за да се обедини, за да најде решение на ова, во ова многу сериозна ситуација. Можеше подобро и се надевам дека барем ќе извлечеме поука како свет да веруваме во науката и правилно да избираме во следни вакви критични ситуации. И да ја практикуваме, не само да веруваме. Апсолутно, да. Така. Јанаки, како вие минавте во тој период кој го оставивме зад нас, еве зборуваме за ковидот, иако сте пак сте адвокат, каде што може и од дома да ги завршите вашите работни обврски, колку влијаеше пред се како човек, а потоа и во професионалниот? Не, тешко е адвокатската работа, не се работи од дома, во главном се работи од канцеларија, од институција, инаку јас си пред... Зборувам за тужби, за... Месеци, пред два месеци исто прележав повторно COVID, меѓутоа тоа беше така, некоја лесна... Се тестиравте специјално? Да, да, се тестирав, па предпоставив дека е некоја главоболка, снеможеност, нели, и блага температура, тоа беше еден ден, три дена бев снеможен, значи се тестирав, имав COVID. Далеко тоа сега, не можам нормално да говорам од во ист контекст на господинот Петличковски, бидејќи доктор, меѓутоа јас и моето семејство не се вакциниравме, на тој став цврсто стојам. Значи, сепак имаме спротиставени ставови веднаш на сам почеток. Зошто не се вакцинираат? Затоа што, баш токму тоа што, нормално се тоа што кажуваме од доменот на лаицизмот, да не сега испадне, бидејќи, знаете, во Македонија има една тенденција сите да се експерти за се, јас сум далеко од експерт на темата, меѓутоа баш токму брзината со која што се стравот, со која што се брзината со која што се извадија тие вакцини, за мене беше за мене створи сумнеш и пропагандата која што беше пропатена со целата ковид пандемија. Конкретно ќе ви кажам да бев доста активен на социјалните мрежи, изнесувајќи го својот став, и се добива една етикета на антиваксер, што е глупост, затоа што јас моите две деца ги имам вакцинирано од сите можни вакцини. Меѓутоа, тука си донесов една суверена одлука дека не сакам да го сторам тоа. Здрави живи сме и не се согласувам дека
баш вакцините беа тие што сузбија пандемијата, мислам дека и самата природа на докторот сигурно знае подобро од мене дека ниеден вирус не може, секој нареден бран е послаб и послаб, нормално жртви имаше и не само да ние што пропонираат така наречени теории на заговор дека ковидот не постои, меѓутоа апсолутно сметам дека имаше една кампања на страф. Убаво и демократски, имаме различни ставови и мислења на сите теми, иако секој од својата своја. Инаку да ви одговорам на конкретното прашање, секако дека тој период беше тежок, а прво на психички план, значи како луѓе не сме навикнати, како човечки битија не сме навикнати да бидеме затворени. Од денешен аспект можеме да говориме и дали локдаун стратегиите беа погрешни по мене. Да, затоа што не можете да, да се сокриете од вирусот, едноставно се пренесува. Така да, може би да, треба да, оно што говори Петличко сега, треба да 3 месеци судовите не работеа. Тоа и не е така долг период. Како значи, нашата работа, па не е баш како лето, меѓутоа нашата работа трпеше, но не до тој степен како друг тип на економија, угостителскиот сектор така. И така натаму. Го надминавме, меѓутоа на психички план наистина беше тешко. 4-5 дена да бидете дома, затворени е лошо, меѓутоа од друга страна ја си застапувам луѓе кои што се и во притвор, и во куќен притвор многу подолго, така да може вака ги разбравме на некој начин. Така. Иако не се согласувате во тој дел, кои според вас беа можеби најнеправилните одлуки во тој период? Го споменавме локдаунот, споменавме многу, а кои се од оваа дистанца најдобрите одлуки кои што како општество никако не направија посилни поуки во смисла на од секој период јас велам извлекуваме поука, иако Да, имаше некои нелогичности во тек на пандемијата, на пример она носењето на маски на отворен простор, тоа беше глупост. Голем дел од граѓаните ги гледам дека и во овој период ги актуализираат маските. Тука нема ништо лошо, мислам дека маските се сосем на место, особено во здравствени установи. Ние имаме една таква слобода, таква една анархија да не речам во однос на посети болниците, така, се жал. Болници, таму луѓето се лекуваат, стигнати се затоа што за болни, да, и нема потреба дополнителни ризици да се изложуваат. Ме зачуди, ме фасцинира просто како во кризни услови и држава неорганизирана како нашата може веднаш да се организира за тие набавките, за не знам кога ќе се донесеше закон, се стоеше на законот. Тоа многу ми фали. А во уште во почетокот на пандемијата, кога и светските препораки беа такви, на вистина најдовме начин без тендерските постапки, без компликации од одолжување од 6 месеци да набавиме и опрема заштитна и да. Е тој дел беше многу добар, но како поминува времето, како се оладува пандемијата, мислам дека си се враќаме полека на рутината. Нешто што значи нормално, но се пак мислам дека сме далеко од нормалата. Ја споменавте анархијата. Јанак, и верувам дека анархија влада и во секој сегмент. Како е во судството и во делот со правда? Па се зависи од кој аспект ми прашувате. Доста е тешко да се работи, сега не сам да дам погрешно разбран. Во зависност од тоа што ви е мотивот да работите, ако ви се финанси... Има ли правда во Македонија? Тоа е многу комплексно и комплексно прашање, многу растеглив поиме правда, затоа што ако сега вие и ЦЦ од левата страна се судите, ви имате две диаметрално спротивставени ставови и вие сметате дека сте во право, ЦЦ исто така сметате дека е во право и сега кое повеќе во право. Така да, правда е доста комплексно прашање дали има правда, меѓутоа ако сакате во поширок контекст би ви кажал дека барем од областите кои што јас ги работам, да, правдата е многу полесно достапна за финансиски и политички мокните, отколку за оние кои што се политички и економски немокни, и тоа се докажа особено во оваа и во предходната година кога еве ќе ви дам конкретен податок дека 95% од генерално 95% од обвиненијата завршуваат со осудителна пресуда, што е еден процент кој што во Кореја го нема.
чисто за илустрација, значи во Соединените Американски држави, да, се таму е малку поинаков систем да порота одлучува дали сте виновен или не, меѓутоа во Флорида на пример 55% и исто така треба да се напомене дека и многу предмети се завршуваат многу повеќе со спогодби од колку кај нас, меѓутоа кога ќе дојде на суд 55% е пролазноста на обвиненија во Флорида, во една супер клерикална, супер конзервативна па и клерикална држава како Тексас, која што има највисок процент на осудителни пресуди е 70%, тоа значи дека во една таква констелација на односи на конзервативна клерикална држава вие имате 30% шанси да го оборите обвиненијето, кај нас тоа не е така и уште е пострашен процентот за например, на кога одите на апелација, пролазноста на жалби на адвокати на одбраната е релативно мал, освен во овие високопрофилни и на висока корупција предмети, каде што во минатата година безмалку 100% беше успешноста на жалбите на одбраната, што јасно покажува кој е кој во постапки. Ја споменавте корупцијата, а Македонија и корупција некако како рака под рака да одат во својата, секој во својата област, па ви ја прашала колку има во медицината, колку има во вашата област, Јанаки? Би бил нормално неискрен со вас да ви кажам дека корупција, кеш корупција нема, ако говориме за кеш корупција, меѓутоа дури сега после 14, веќе во 15-та година од моето работење се соочив за прв пат со индиректна корупција, односно обиди да се бараат пари од мои клиенти, да беше директно тоа ќе го пријавев. Затоа што не можам да го докажам, значи дури сега, тоа е веројатно и се должи на мојот карактер, сите знаат инволвирани актери во постапките дека не смеат тоа да го бараат од мене, нити дека се компрометирам на таков начин, но многу посериозен проблем е политичката корупција. Јас ви уверувам, далеко од тоа дека, значи многу нормално и корупцијата секогаш треба да се бара во повисоките судови затоа што е безвредна, односно е безполезна во пониските судови, едноставно една од страните ќе се жали и вие ништо не сте направиле, меѓутоа многу повеќе полза ќе имате ако имате џокер пријател, ајде така да го наречеме, особено ако тој џокер пријател е политичар кој што има влијание, нашето судство па и обвинителство се политички инвестирани до максимум, тоа да ги баталиме флоскулите на политичарите за нели независност на судство и така натаму, тоа не било никогаш а за жал и во блиска иднина не очекувам да биде, така да рак рана на македонското судство и обвинителство се секако политичарите и секако дека, знаете, мене ми пречи тоа 1% доверба е нереално, затоа што пред се е производ на, односно е резултат на баш овие високопрофилни случаеви кои што народот ги гледа и тоа ја бутка доверувата, меѓутоа далеко тоа дека е на задоволително ниво, да не бидам исто така погрешно разбран, меѓутоа ми пречи затоа што најголемиот дел од колегите судии и обвинители навистина се стручни и совесни, но носат вина за тоа што молчат, тоа во секое време го кажувам и по советување вакви по емисии. Меѓутоа на високопрофилните случаи, особено по фамузниот член 353, а тоа е злоупотреба на службена положба, многу тешко се доаѓа до осудителни пресуди. Злоупотреба на службена положба и корупција и се на што го спомена Јанаки, верувам го има и во медицината, па споделете го вие вашиот став. Па да, живееме во една држава, веројатно е слична ситуацијата и во медицината. И тука има многу добри поединци, ама обично не се толку гласни. Гласни. Така. Погласни се оние другите и во медицината како... Конформизам. Да, тоа е добитна карта. И во мојата, и во вашата фела, нели? Така е, најлесно се поминува, најлесно се оди напред. И во образованието, исто така, студирањето. Значи, имаме многу проблеми што треба да ги решаваме. А колку адвокатите во Македонија се расположени да дадат бесплатна правна помош на ранливи категории? Генерално, за вас потоа ќе ми во однос на тоа прашање, треба да се знае дека прво, бесплатна правна помош генерално не смееме да даваме и тоа е потешка дисциплинска повреда по нашиот кодекс на адвокатска етика, но по истиот кодекс сме пак обврзани и е потешка дисциплинска повреда да се одбие давање на бесплатна правна помош на лице кое што е во финансиска немок. Се разбира за да се заштитиме себе си од злоупотреби, бидејќи многу пати се, јас сум давал милион пати бесплатна правна помош и многу мои колеги, да не речам сите, се нашли во состојба да дадат и не смеете да одбиете странка
поради недостиг на финансии, бидејќи тоа една благородна функција на адвокатурата, но од друга страна и за да се заштитиме себе си од злоупотреби и од нели да бидеме искористени, имаме право да побараме доказ дека странката финансиски немоќна, дека е невработена, дека нема има. И во тој случај адвокатот не само што треба, туку има и обврска под закана од дисциплинска постапка. Јас навистина ги повикувам сите граѓани да пријават адвокат во адвокатската комора доколку истиот одбие поради недостиг на финансии да им даде бесплатна правна помош. Така да, тоа е една категорија која што сме работеле, јас не само јас, туку и многу адвокати, но генерално за луѓе кои што се солвентни, не смееме да даваме бесплатна правна помош, затоа што е тоа нелојална принцип. На колку лица моментов застапувате еве пробоно кои што не можат да си дозволат, а имаат неопходна потреба? Неколку, 3-4 сигурно, и тоа е во секое време имаме лица кои што ги застапуваме пробоно, кои што тоа не може да си го дозволат. Така. Јас би се навратила на докторот малку на ковидот. Постојано споменуваме дека некако заврши таа фаза, но еве и самиот адвокат спомена дека неодамна имал ковид. Мислам дека недоволно сериозно ја сваќаме состојбата со симптомите моментално, па еве како превенција што треба да правиме. Да, ковид рековме ќе имаме, но тој не е сериозен проблем во моментот, затоа што многу луѓе не завршуваат во болница како претходно. Сега на пример имаме некои 5 луѓе што се хоспитализирани заради ковид. И затоа треба да се однесуваме кон него како кон грип. И грипот може да биде тешка болест, и од грип може да се стигне во болници, од грип може да се умре. И затоа решението е оние што се со кревко здравје да си се вакцинираат, да си бидат спремни за ризикот, односно да го сведат на минимум ризикот, кој што може да го донесе болеста. Друго што треба да се направи е човек да внимава на здравјето, да биде во форма, да биде одморен, да биде наспан, да биде со доволно витамини, храна, свежа конзумирана, течности. Физичка, ете, тоа е тоа. Не постои лек специјален кој што може да се земе и да не заштити од сите болести. Така да, еден редовен живот, со доволно физичка активност, со доволно одмор и со здрава храна е супер за предстојната сезона. Постои ли пример кој го познавате и ги почитува сите овие вредности кои ги споделивте? И... Еве, сум јас. Вие? Да. Така, а некој на кој што ете... Јас не сакам демагошки да кажувам едно, да зборувам, да правам... Поинаку, да. Така. Тоа што го... Интересно е за вас дека покрај тоа што го споделивте во делот на здравиот живот, немате ни социјални мрежи. Што во исто... Што влијае на здравиот живот. Влијае на... Сигурно позитивно. Позитивно влијае на здравиот... Здрав... Особено на менталното здравје, јас би рекла. Да. И како функционирате во денешен свет на дигитализација, во денешен свет каде што... Со телефони. Се... Да, со телефони. Па да, од почеток некако не ме привлекоа и како поминуваше времето, не осетив потреба некоја да бидам дел од Facebook, од Instagram, од TikTok. Гледам, имам во сите околу мене практично ги користат мрежите, има и добри страни, се разбира, социјални, но има и доста труење, така што мислам дека не сум сгрешил во изборот. Така. Не осеќам некоја празнина заради социјалните мрежи. Доколку вие не користите, мислам дека Јанаки тука поприлично е гласен и на социјалните мрежи и активен. Јанаки, колку ви... Ама не застапува исти ставови, тука мора малку да се, да се поправа. Не мислам дека треба да се поправам, особено ако е во делот што го спомнав ми, делот, тоа е мој став, нормално, дел од кампањата на страф и на замолкнување беше и цензурата на социјалните мрежи што се случуваше. И не беше тоа само некои будали по интернет што пишуваат, него имаше неколку врвни доктори кои што имаа свој сомнежи околу ковид пандемија, вакцини и така натаму, па беа замолкнувани. Меѓу наши кои, или странски? Меѓу кои нобеловци и странски. Меѓу кои нобеловци, например, знаете како, фактот говори дека не го паметам името на постариот доктор кој што мислам дека беше прв човек на комисија за заразни болести кога почна пандемијата. Америка или каде? Не, за Македонија зборуваме. Постариот господин кој што тоа денеска можете да го најдете, Жарко Караджевски. Да, доктор Жарко Караджевски. Можете денеска да го најдете, се уште стои на интернет дека, например, после со тоа се прекина со таа пракса, меѓутоа во првите 6 месеци од пандемијата дури и самоубиства
ако е позитивен на ковид, се водеа како смрт на ковид. Тоа многу внимателно говорам и ова е така, можете многу лесно да го проверите. Таа изјава и статија се уште стои на интернет, ја има ме нека ме демонтира доктор Петличковски, ако не е така. Не, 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 нема потреба. Дефиницијата беше таква, да, дури која е ступен да мора да се согласите. Тама, така е, ништо не е спорно. После се прекина со таа пракса. Ударено кола, многу случаи имаше миза. Имаше дишко што скокна од зграда во аеродроми, беше позитивен на ковид. Значи, имаше нелогичност. И во однос на социјални мрежи, знаете како еден мој пријател, драг кардиолог, ме советуваше дека социјални мрежи не треба екстензивно да се користат. И немам сега стручна спрема да го разберам тоа, меѓутоа тој ме уверуваше дека подсвесно влијаат и негативно, колку што веројатно влијаат и позитивно, меѓутоа да, користиме социјални мрежи, во главном користам Facebook, Instagram користам, меѓутоа многу помалку бидејќи имати страна и Јанаки знаа. Не сум љубител да си го, да си го сликам задникот. Да, добро, сега ќе задникот никој не спомена, но дали Јанаки знаеш? Не. Facebook користам повеќе затоа што нели има и комуникација, а Instagram не е таква платформа. Таа страна излезе на за фрекванција со мој пријател, односно во Бадо Бар седевме и почињавме некој проект заедно и така излезе како Јанаки знае. Полу за фрекванција, полу вистина, да, така се вика, ќе ја кажам уште еднаш ако сакате. А дали знае, се знаете, малку е лошо прашање што би требало да ви кажам дека не знам. Значи секој за себе веројатно смета дека е добар во македонскиот јазик е интересен, особено кога го користиме на начин и со многу метафори, но да се навратиме кај штетноста на сите оние работи кои не опкружуваат и не се случуваат. Воздухот кој што за жал е, ако гледаме каде сме на стапка во светот, сме во нешто меѓу првите. Како, доктор Петличковски, од ваш аспект, како медицинско лице, генетичар и посветен на науката и на оно што го познавате, сметате дека вистински влијае воздухот на секојдневието и на нашето живење? Мислам дека човек не треба, не мора да е ни доктор, ни паметен, ни за да знае дека ова што го дишиме е катастрофално лошо. И не знам зошто треба да дискутираме за воздухот. Треба, ми се чини, да запреме се додека не го решиме воздухот. Меѓутоа, како никој воопшто да не се грижи за тоа што точно зборуваме до оние кои што може да променат и треба да променат. Ако не се лажам, пред некој ден беа и изричито споделени мерки за лицата кои што имаат хронични болести и трудниците, но како да не се споделија речиси никаде тие мерки? Па, ми се чини од денес почнуваат така, да важат, да. Но веројатно денес и малце ќе има ветер, па нема да се чувствува. Да чувствува мерките. Како да вистински влија сега денес? Ама страшен проблем е, огромен проблем е, бидејќи и тоа што кревко здравје го имаме, воздухот го уништува, штетниот воздух. Имаше некои бројки 5600 луѓе, да, колку починале како директна последица на воздухот, но и тие препораки на Светска здравствена организација не се без причина. Така. Пропишани се нормите, пропишани се границите до кои воздухот смее да биде загаден, затоа што се над тоа се собира и носи сериозни проблеми по здравјето. И тие проблеми ние ги гледаме, за жал. Не ги водиме евиденциите многу добро за да бомбардираме со бомбастични бројки, да кажеме колку е штетата голема, но дефинитивно имаме огромен проблем и со воздухот. Така. А ова е еден вид на нарушување на едно од човековите права кои што ги имаме, бидејќи немаме право да дишиме чист воздух, но колку човекови права се прекршани еднакви во Македонија, како ете, а никој не занемарува или пак не се не ангажира адвокат за ете дека некој од човековите права му се нарушува. Во овој момент има постапка каде што неколку адвокати, македонски адвокати, двајца или тројца водат постапка која што во овој момент е пред Врховниот суд, кој што тужа дека државата не си ја обавува својата функција и дека директно го загрозува здравјето на граѓаните бидејќи не превзема доволно мерки за загаден воздух. Нашите судови не се премногу расположени да судат државата, тоа секој адвокат го знае, меѓутоа конкретно пред на прв степен очекувано изгубија, на втор степен исто така очекувано изгубија и сега е постапката пред Врховниот суд и таму не сум јас дел, меѓутоа го јас знам постапката и таму предпоставувам дека е на интенцијата на моите колеги да се помине формално таа фаза затоа што не сме премногу оптимисти
дека Врховниот суд нешто посебно ќе застане на нивна страна, меѓутоа веројатно интенцијата е да се оди на Страсбург, каде што ќе се бара повреда на право на конвенција, право на живот и така натаму, а човекови права, значи во Уставниот суд еден дел од човековите права ги покрива, односно има функција надлежност за нивна заштита, а во другиот дел треба да се бара пред Европскиот суд за човекови права во Страсбург, што е многу долга постапка. Прво треба да се исцрпат сите домицилни правни лекови, што е постапка која ќе трае 4, 5 па и повеќе години. До тогаш може воздух да е чист. До тогаш може воздух да е чист. Па не збориме само за воздухот, збориме за основен корпус на човекови права, така, право на живот, забрана за тортура и така натаму, неповредливост на дом и така натаму, политички права, собирање, право на собирање, протести и така натаму. Меѓутоа и во Страсбург, затоа што нормално даја таму тужби од цела Европа, е постапка која што во принцип трае меѓу 4 и 6 години. Исто така, повеќе таму од морален аспект, оштети не се добиваат многу високи, конкретно ќе ви кажам за Велија Рамковски, кој што помина речи си, не знам, таму 2 години во притвор, нешто некоја оштета беше символична од 1700 евра. Во Македонија државата е многу тешко да се тужи, односно се лесно се уочува фаворизираност пред судските инстанции. Доктор Петличковски, кој сме кај Загадиниов? Конкретно ќе ви кажам, би сакал да еден пример, ако не ви е проблем. Ние, например, имавме случај да полициски службеници сгрешија адреса, во ред тоа се случува, се работеше за куќа со два влеза, едната беше, не знам, 12-та, другата беше 12-б, во 12-та има осомничен дилер на дрога и оружје, во 12-б има негови братичери кои што се не се занимаваат со криминогена активност, по грешка. Меѓутоа, треба да се разбере дека во контекст кога се бара оружје, се влегува со специјалци, односно со нели маскирани и вооружени припадници, бидејќи може да има вооружен отпор, ја искршија вратата и влегува, значи тоа е една страшна гледка кога ве држат на нишан, меѓувреме бега, нели, вртичот од друга страна, бидејќи гледа дека има полиција, меѓутоа и покрај тоа што и во самите преписки со внатрешната контрола се признаваа грешката, ние тужевме за оштето и во прв степен добивме, меѓутоа во втор степен судот застана на страна на МВР дека тие имале налог за претрес, иако беше налогот за другата адреса, и дека немале вина, што е контра на нашите законски одбрани, бидејќи надоместна штета покрај вина и од крајно невнимание следува, меѓутоа и не бев докрај изненаден од таквиот став на судот, така да тоа е само еден од морето примери каде државата е фаворизирана. Мислам дека кратка ќе не биде емисијата, доколку споделиме низа. Така, да, затоа со еден ќе се задржи. Да, сакам да се навратам на загадувањето. Колку е тешко или лесно, може би, да се диагностицира застојбите кои што се појавуваат од него? Па, сигурно е тешко, затоа што загадувањето не е причина за една конкретна болест, туку може да додаде на многу различни состојби. И е проблем да се дефинира дека да, оваа состојба точно е заради загадувањето. Но, повторно, не мора да сме големи научници за да знаеме дека загадувањето е исклучително штетно. Ама некако со критики тргнавме, мене не ми беше планот цело сабајле да критикуваме, малку да се завртиме на посветли, да, завршува годината, има и добри страни, сигурно не е. Која е та позитивната страна и добрата страна, особено во делот на генетиката, каде е Македонија, ако зборувавме за останатите работи дека сме некаде први за жал на негативни, каде сме во делот на во вашата област? Мислам дека во делот генетика, особено диагностика во генетиката, сме најблиску до светот од сите медицински дисциплини. Бидејќи податоците, технологиите се многу лесно достапни во последниве 20 години, а ние го фаќаме трендот, го држиме и навистина сме дел од светот во оваа област. Имаме неколку развиени центри, нашиот институт, фармацевски факултет, Македонската академија за науките. Така е, МАНО е исто одлична дестинација, каде што мислам дека малкумина знаат кои се испитувања тамо се прават. Па мислам дека скоро и да нема испитување во светот, што не се прави кај нас. Сега исплатливоста за тие испитувања е друго прашање, бидејќи за некои анализи да се направат исклучително ретки е проблем, бидејќи коштаат 100 пати повеќе отколку да се направат во центар кај што има голем обрт на анализи. Така да за рационалноста може да разговараме и да правиме
подобри планови, но технологијата ја имаме и можно е да се направат и најкомплексните анализи, вклучително и анализа на сите гени што еден човек ги носи. За такво нешто пред 5 години можевме да сонуваме само на научно-фантастични филмови, не верувавме кога ќе видевме дека. И таа технологија сега е присутна кај нас. Што значи да, во овој сегмент сме на добар пат, но пак организацијски може да имаме... Да се подобриме. Може, секако, може да се подобриме. Кога сме кај добрите работи, јанаки дадавте придонес во збогатување на македонската книжевност со книгата Разумен сомнеш и во една прилика рековте дека инспирација сте црпеле од неисцрпните дневни политичко-правни случувања во Македонија. Кажете ни еве нешто повеќе за тоа. Фера да се каже дека не е тоа книга класична, туку е збирка на колумни кои што во период од 2019 март месец до 2023 март месец излегуваа за неделникот Фокус. Инспирација во Македонија има колку сакате, значи од дневно политичко правни настани. Почнав, но на самиот почеток и со баш книга која што е насловена или ќе биде насловена адвокатот, која што ќе биде своевидна автобиографија, односно ќе третира случки од мојата кариера, кој што се во изобиле и на вистина има многу интересни случки, меѓутоа на вистина немам некој таймлайн кога би ја завршил поради презафатеност. Сакам да биде тоа 2024 година, но нормално не можам да ветам, така да видим. Так, доктор Петличковски, каква литература читате ви? Имате многу време со оглед на тоа дека немате социјални мрежи? Белетристика слабо, стручна да, а белетристиката ја надополнувам со серии. Обично гледам серии и то криминални. И многу имам научено за правниот систем, како и јанаки за медицината од овие сериите. Сега сум на норвешки серии, дански, фокусиран. И навистина има случки и слични, и многу различни. Но пак, да, светот е тој и луѓето и политиката, и секаде ги има, и ниски страсти. За жал. Да. Ама добро е да се потврди дека не сме само ние на дно. Како се релаксирате после напорниот ден, целиот стрес кој што го носи секоја од вашите професии, во случај на конверзација со мои пријатели споделија дека сакате тенис, па може би една од активностите кои ги практикувате како релаксирање или? Многу сакам тенис. И како листав ни сликите спремајки се за гледам дека цел живот сакам тенис всушност и да, секој спорт за мене тенисот е одлична релаксација и мислам дека е необходно човек да биде активен неколку пати во неделата, затоа што, да, тоа те ослободува од секој дневието и после тенис можам да прифатам се, навистина ништо не ми е тешко и гледам последниве години, сум баш редовен, така, тешко, редко недела да прескокнам без тенис. Надал или Джокович? Ни едниот, ни други. За кого страстно навивате? Само еден тенисер за мене постои, тоа е Федерер. А, така. Да, сега нешто Алкарас се приближува по принципите што ги застапуваше Федерер до него и така. Ми е втор на листата, али Федерер е незаменлив. Јараки, како вие се релаксирате? Малку се. Понапорниот ден, бидејќи и двајцата сте семејни, имате семејство, верувам дека и семејството дополнително. Гледам да вежбам 4 пати неделно, порано тоа го правев после работа, односно некаде 6-7 часот, меѓутоа проблем е што во тој период од денот прво вежбалните, односно теретаните се најполни со луѓе, второ веќе сте исцрпен, така да сега сменив, иако мојот тренер одамна тоа ми го збореше да вежбам од сабајле пред работа, јас го верував дека е невозможно, значи 6:30 сум во Отеретане, имам доволно време еден час да извежам да се вратам, бидејќи после нели носиме деца на работа, почнуваме... Нека се на одеја градинка и на училишто се уште не работат. Да, носиме деца во училишто, моите се, двете се во основно, керка ми е полуматурант, меѓутоа и си легнувам порано, што е многу подобро, 10:30 сум веќе 11 во кревет, за можам да станам са бајле, многу сакам да читам и како помлад многу повеќе има време за тоа. Сега се сведува на некој полетен период или плажа и во една голема книга земав да читам која што е постара и од 95-6, меѓутоа е една легенда од македонската психијатрија, се вика судска психијатрија од
од Љубиша Новотни, па и за мојата работа е добро, меѓутоа и вако од љубопитност. И мојата, тоа е една огромна книга која што има 1000 и кусур страни, мојата јас ја носев и летово сега на односно октомври месец во Грција. Го познаваше Љубиша Новотни? Љубиша го познавав, го познавам и Симу, да, Антонио Свари. Всушност, а Љубиша го познав, тој е легендарен невропсихијатар, беше или психијатар во порано беа работеше психијатрија и предаваше имавме и како канцеларија со работка, значи доста легендарен човек, специфичен во позитивна смисла на зборот. И е, имам една случка со треба да се човек никогаш не треба, во мојава конкретно работа едукацијата никогаш не прекинува, а и нормално да се надградувате како личност, инаку сопругата ме задеваше, односно ме зафрекаваше, бидејќи тоа е една книга огромна која што не е вака погодна да се носи на плажа, бидејќи 1200-1300 страни, таа ме зафрекаваше дека библија носам. Со две деца, со се оно што сакаме како реквизити да го однесеме на плажа, верувам дека не. И викендот секако со децата се релаксираме, меѓутоа гледам да избегам надвор од Скопје, искрено да ви кажам, пред се поради загадениот воздух, затоа што навистина е ужасно. Случката токму за со овој доктор ќе споделиме по рекламите, за да ги задржиме нашите гледачи и текако за се она што сакаме да го споделиме и што имаме да го кажеме. Каква има случка доктор Петличковски токму со овој невропсихијатар, останете по рекламите да видите.